кумството на оваа манифестација, што за мене и за моето семејство претставува огромна чест, која со задоволство ја прифативме. И се надевам дека ќе ги исполниме очекувањата на Здружението Бадник, за кој изразуваме посебна благодарност и ги поттикнуваме да ја поддржат оваа долгогодишна традиција, пошто лесно е да се воспостави традиција, многу тешко е да се 33 години одржува таа традиција. И се надевам дека на 6-ти ќе се видиме сите заедно, за да го прославиме Бадникот и да го честитаме престоечкиот Божиќ. Обично се вели, кај да сте, со кого да сте, за Бадниковата вечер дома да сте. Тоа значи дека е една прекрасна и голема прослава домашна во пресрет на Христовото раѓање. И патем сега, кога веќе ја имам чашата во рака, би го спомнал следново. Во чашава има многу желби. Една желба ја подарувам на кумот и да му се оствари, следната за самиот себе си да ми оствари, а останатите желби ви ги дарувам вам и да ви се остварат.